Трговските синџири прават големи профити, а при тоа ништо не се сменило. Оттука цените мора да се контролираат, изјави премиерот Христијан Мицкоски. Па да, моравме да интервенираме и да покажеме колку сме сериозни во намерата да не може одредени трговци на грбот на граѓаните да остваруваат дополнителни екстра профити. Па тие ги намалија цените пред Нова година, некаде 10, некаде 15, некаде и повеќе проценти. За играта со цените трговците се предупредени. Ако ги гледаме профитите кои што ги остваруваат трговските ланци, ќе дојдеме до заклучок дека помеѓу, условно кажано, најуспешните компании 10, 15, 20, гледаме такви трговски ланци. А конјуктурата на бизнисот не е сменета. Кога зборувам конјуктурата, зборувам волуменот, не е драматично зголемена потрошувачката или некои иновативни методи, нели? Туку станува збор за покачување на цените и тоа не е добро. И тоа не е добро. Намалувањето на цените стигна откако владата сериозно им се закани на трговците да не манипулираат со цените и да го почитуваат договорот за новогодишната кошничка која треба да трае до 15 јануари.